Мерката на владата за потикнување на развојот на селскиот туризам во 2017 година, со која се предвидува субвенции за преадаптација на постоечките традиционални куќи во туристички апартмани заради привлекување на туристи од земјава и одстранство, остана без пројавен интерес и некакви туристички ефекти, бидејќи во овој дел од државата од селски туризам нема ништо. Проектот предвидуваше на собствениците на куќи да им се покријат 60% од трошоците за оваа намена под услов тоа да не е повеќе од 200.000 денари по домакинство, со услов објектот да биде уреден согласно традицијата на крајот во кој што се наоѓа, како и се подготвува и служи храна карактеристична, како и да се подготвува и да се служи храна карактеристична за ова подрачје. Со поддршка на селските домакинства, Министерството за економија сакаше да обезбеди самовработување за лица во руралните средини, изголемување на автентична туристичка понуда со можност за промоција на локалните вредности. Се веруваше дека овој проект шанса за мештаните од целата Пантелеј, Вичани, Рајчани, Лешки, Пресека, кои имаат автентични стари куќи, но и стари цркви и манастири, исклучително специфична природа и природни редкости, здрава средина и квалитетна храна, но истата никој не се ни обиде да ја искористи.